Вистинското доброволство од поранешни четници и војводи на ВМРО, кои исто така зело активно учество во ослободувањето на Македонија од турската власт. Во 1913 година, непосредно пред и по Втората Балканска војна, ВМРО како организација учествувала во неколку бунтови и востање против српската власт во Македонија. На 19. и 22. јуни 1913 година, Сдружените чети на Васил Чакаларов, Евстатий Дјакон, Панајот Карамфилов, Евтим Спространов, Петар Чаулев, Милон Дјурлуков, Христо Чернопеев, Дончо Лазаров и Диме Пинджуров, како и селската милиција на ВМРО, ги зазеле градовите Кавадарци и Неготино, кои биле слободни неколку дена. Овој настан во историјата е познат како Тиквешко востание. Во септември 1913 година било организирано македонско-албанско востание против српската власт во Западна Македонија, при што четите на ВМРО заедно со албанските бунтовници го ослободиле Дебар, а самостојно ги зазели и градовите Охрид и Струга. Во востанието учествувале повеќе чети на ВМРО, меѓу кои и четите на Петар Чаулев, Павел Христов и Милан Маков. Пред почетокот на Првата светска војна, Сдружените чети на ВМРО и селската милиција со бројност од околу 1000 луѓе, на 2. април 1915 година го нападнале и краткотрено го зазеле Баландово. Иако нивната првобитна цел била да ги минираат мостовите на реката Вардар, кои имале големо геостратегиско значење за српската војска при незиното евентуално повлекување на југ кон Грција. Во нападот учествувале четите на Петар Чаулев, Љубомир Весов, Панајот Карамфилов, Бане Стојанов, Никола Левтеров, Тодор Петров, Туше Скачков, Христо Делчев и други. За време на Првата светска војна, поради борбените действија на територијата на Македонија, ВМРО привремено била расформирана, но незиниот четнички и војводски кадар претежно се борел по редовите на 11-та македонска дивизија во состав на бугарската војска. Дивизијата броила 33.745 војници и подофицери и 326 офицери, речи се сите македонци по националност. Во меѓувреме, организацијата претрпела неколку удари со загинување на нејзини видни раководители како резултат на борбени действија, но и пресметки меѓу спротивставените струи во македонското револуционерно движење. 21. април 1915 година е убиен Јане Сандански од страна на атентатори близки до ВМРО. 1915 година во близина на Криволак загинал и членот на Централниот комитет на ВМРО Христо Чернопеев. По завршувањето на Првата светска војна во 1918 година, Македонското национално ослободително и револуционерно движење и ВМРО биле во длабока криза. За жал, продолжиле поделбите помеѓу македонските револуционери од различни идејни теченија. Еден дел од постариот македонски револуционерен кадар, особено Ѓорче Петров, го оспорувал легитимитетот на членовите на Централниот комитет на ВМРО поради тоа што долги години не бил одржан конгрес на организацијата. И покрај тоа, во 1919 година, ВМРО ја возобновила организацијската мрежа и започнала со вооружено и пропагандно действување. Откако Тодор Александров и Александар Протоѓеров побегнале од затвор во ноември 1919 година, преминале во илегалност и започнале со подготовки за четнички акции на ВМРО во Вардарска и во Егејска Македонија. Покрај Тодор Александров и Петар Чаулев, на местото на загинатиот Чернопеев, во Централниот комитет на ВМРО влегол Александар Протоѓеров, кој на таа позиција дошол од извршниот комитет на македонските братства во Бугарија.
Организацијската поставеност на ВМРО и понатаму останала иста како и во времето пред Илинденското востание. Територијата на Македонија била поделена на пет револуционерни окрузи: Битолски, Скопски, Солунски, Селски и Струмички. Секој округ и околија имал своја чета која била предводена од војвода. Покрај вооружените чети, во состав на ВМРО влегувала и селската милиција, која имала за задача да ги помага комитетските чети на организацијата. ВМРО го задржала и институтот за гранично представништво, во кој влегувале Георги Баждаров, Наум Томалевски и Кирил Прличев. Организацијата успеала финансиски да се консолидира благодарение на паричната помош од Италија, членските влогови, како и подкрепата од Војно-офицерската лига во Бугарија, во кој е имало голем број македонци офицери. На 11. јуни 1920 година, Централниот комитет на ВМРО, подготвувајќи се за вооружена борба, изготвила една директива за дејноста на организацијата, која поаѓала од основната цел автономија или независност на Македонија по незините етнички и географски граници. Поради честото повторување на принципот на автономност во програмските начела, организацијата неретко била нарекувана и ВМРО автономистичка. Како најцврста организациона база на ВМРО била Пиринска Македонија, која била претворена во вистинска држава во држава. Во периодот од 1920 до 1923 година, ВМРО била во целосна илегалност во Пиринска Македонија под бугарска власт. Бугарската влада на Александар Стамболиски се обидувала да ја уништи ВМРО поради обидите на Бугарија да ги нормализира односите со кралството на Србите, Хрватите и Словенците. Во овој временски период, четите на ВМРО се наоѓале во постојани вооружени судири со бугарските владини трупи. Поради таквата политика на бугарската влада, ВМРО направила неколку обиди за атентат врз премиерот Стамболиски и неговите најблиски соработници, како и врз представници на двицата на македонското револуционерно движење. На 28 јуни 1921 година е убиен Ѓорче Петров, кој во тоа време бил председател на комисијата за бегалци при владата на Стамболиски. На 22 октомври 1921 година од страна на атентатори на ВМРО бил убиен бугарскиот министер за внатрешни работи Александар Димитров, кој бил со македонско потекло. Судирот на ВМРО со бугарската влада достигнал кулминација при 9-јунскиот преврат во 1923 година, кога сменетиот бугарски премиер Стамболиски бил езекутиран од скопскиот војвода на организацијата Величко Белјанов Чичето. Во септември 1923 година во Бугарија започнало повстание предводено од Бугарската комунистичка партија. Раководствата на ВМРО и на Бугарската комунистичка партија постигнале договор за неутралност на организацијата под услов комунистичкото повстание да не се прошири во Пиринска Македонија, која ВМРО ја сметала за своја организациона територија. Но откако еден дел од вооружените одреди на Бугарската комунистичка партија преминал во Пиринска Македонија, четите на ВМРО се судриле со востаниците. Само по заслуга на серскиот окружен раководител на ВМРО, Алеко Василев Пашата, дел од комунистите биле спасени, но под услов да ги напуштат границите на Бугарија. Најинтензивни биле комитските акции на ВМРО во Бардарска Македонија под српска власт. Во Брегалничкиот регион во Источна Македонија, четите на ВМРО имале жестоки судири со српската жандармерија, војска, контрачети и летечки одреди. Од вкупно 17.000 жандарми,
Кралството на Србите, Харватите и Словенците во Вардарска Македонија имало ангажирано околу 12.000. Во септември 1923 година, во Штип српската власт формирала и специјално така наречено Сдружение за борба против бугарските бандити, составено од ренегати од ВМРО и српски четници, кои имале за задача да се борат против четите на ВМРО. Безбедносните служби на Кралството на Србите, Харватите и Словенците распишале награда од 100.000 српски динари, која ја зголемиле на 250.000 динари за тој што ќе даде било каква информација или ќе го убие членот на Централниот комитет на ВМРО Тодор Александров. Најчеста мета на четите на ВМРО во Вардарска Македонија биле српските колонистички населби, особено во Источна Македонија. Во јануари 1923 година, Штипската чета на ВМРО го нападнала и запалила селото Кадрифаково, Штипско, при што били убиени неколку српски колонисти и биле оставени заканувачки писма до српската власт и до другите колонистички населби. Во текот на 1923 година, Централниот комитет на ВМРО ги ополномоштило Димитар Влахов и Михаил Монев да заминат во Советскиот сојуз и да преговараат за евентуална можна соработка со првата комунистичка земја. Преговорите продолжиле и кон крајот на 1923 и во почетокот на 1924 година, при што Димитар Влахов заминал и во Виена, каде што се сретнал и со представници на Коминтерната. Советскиот сојуз и Коминтерната ја признале ВМРО како единствен представник на македонскиот народ во борбата за ослободување на Македонија, бетиле парична помош за организацијата, но под услов да дојде до обединување на сите организации, струи и фракции од македонското револуционерно движење во рамките на ВМРО. Преговорите за обединување завршиле кон крајот на април и откако биле подпишани сите придружни документи. Мајскиот манифест представувал пресвртница во развојниот пат на ВМРО. ВМРО декларирала дека ќе се бори за создавање обединета и независна македонска држава во низините етногеографски граници и дека ќе се дистанцира од политиката на Србија, Бугарија и Грција по однос на македонското прашање. Како знак за прекинување на непријателствата и акт на обединување на македонското револуционерно движење во ВМРО, под манифестот се подпишале раководните личности на ВМРО и МЕФО како две најголеми македонски организации. Но набргу, под притисок на бугарската влада, членовите на Централниот комитет на ВМРО, Александров и Протоѓеров, се откажале од подписите врз мајскиот манифест. Лојални на мајскиот манифест останале представниците од левото крило во ВМРО, како и македонските федералисти и комунисти, кои врз началата на овој документ во октомври 1925 година во Виена ја создале ВМРО Обединета, која била организација со левичарска провиниенција. Триесет и први август 1924 година во близина на селото Лопово биле убиени Тодор Александров и неговиот телохранител Панзо Зафиров. Иако биле познати неговите директни физички екзекутори, останала енигмата за тоа кој бил нарачател на неговото убиство. Една од најверодостојните предпоставки е дека убиството било нарачано од страна на бугарската влада, која се исплашила од новата политика на ВМРО, но и од незината доминантна позиција во Пиринскиот дел на Македонија. Убиството на Тодор Александров ја исправило ВМРО пред нови предизвици. Со загинувањето на Александров, новото раководство на ВМРО започнало да ги напушта традиционалните форми на борба. Големите комитски чети кои неретко ги предводил и самиот Александров, станале минато.
Додека Александров се наоѓал во ЦК на ВМРО, настојувал да го задржи самостојниот карактер на организацијата и да одржува привидно единство на хетерогените струи во неа. Впрочем, основната програмска цел